60-тина мартинки денес беа подарени на ученици од Основното училиште „Никола Вапцаров“ од Струмица. Најмалите дечиња од градинката „Детска радост“ клон 6, со помош на своите учителки, изработија мартинки по повод првиот ден од месец март. Плетени во црвено-бела боја, ја симболизираат љубовта и плодноста, а се носат во чест на баба Марта, жената која го раѓа новиот живот, односно пролетта. Кај нас во градинките традиционално секоја година на 1 март да се плетат мартинки, па по тој повод ние решивме, значи, дел од нашите изработки, заедно што ќе изработивме со дечињата, хуманитарно да ги дадеме на дечињата во училиштето. Значи, да видат како ние го исполнуваме нашиот ден во градинката и што работиме. Значи, традиционално, како во цела Македонија, така и во Струмица, па и кај нас во градинките, се плетат мартинки и го обележуваме денот. Така, колку мартинки денеска доделивте? Денеска севкупно ќе доделиме околу 60 мартинки, плюс и другите изработки од хартија, што асоцираат на мартинки. Мартинката се носи на рака сѐ додека лицето не виде штрк или ластовица. Штом се здогледа, тогаш си замислува желба, се вади од рака и се става на дрво. Во спротивно, доколку не се виде штрк, мартинката се става под перница, се замислува желба и се става под камен. Се плете во бела и црвена боја. Белата боја ја симболизира чистотата и искреноста, а црвената светлоста и љубовта.